тоа за ширењето на Вселената. Има ли крај за Сонцето? Успеа ли човекот во неговите амбиции да дизајнира вештачко Сонце? И дали крајот на Сонцето ќе значи и крај на Вселената, како што пред малку велеше? Па не, не, мислам дека крајот на Сонцето нема да значи. Од проста причина што човештвото се наоѓа во една почетна фаза на развој на науката. Меѓутоа, Сонцето сѐ уште доста ќе грее. Отприлика негдека сѐ е на средината од својот живот. Меѓутоа, она што сакам да го кажам, воопшто во животот секогаш постои некаков свој почеток и крај. Значи, растење, развивање, на крај и умирање. Исто така и тоа да се случува и кај Сонцето. Значи, нашево Сонце ќе заврши некаде отприлика после 4-5 милијарди години као бело џуџе. А што значи тоа бело џуџе? Во самата астрономија си постои една граница, една поделба на класификација на големината на звездите, наречена Чандрасекарова граница. И сите звезди кои што имаат маса од еден до една четвртина од маса на Сонцето завршуваат ко бели џуџиња. Значи, што ќе се случи? Сонцето ќе почне, го троши, нели, својот водород, преска рековме, една секоја секунда 600 милиони тони, и ќе дое, нормално, ќе дое до трошење на целокупниот водород внатре во јадрото на Сонцето. И сега што ќе се случи? Значи, ќе се створи едно јадро, поголемо од големо на хелиум, и веќе ова јадро ќе започне свој процес на нуклеарна фузија. Е, сега, гравитацијата ќе делува внатре, значи, во јадрото на ова хелиумово јадро, и ќе дое до растурање на слоевите од водород што се наоѓаат на периферијата. Така да најпрво, нели, при тоа растурање, бегање на водородот, значи, од Сонцето, најнапред ќе биде голтнат, нели, Меркур, па Венера, па некаде ќе дое до Земјата, некои научници сметаат дека ќе помине Земјата, некои сметаат дека не, меѓутоа не е важно, веќе живот нема да постои во тоа време на Земјата. Е, сега што ќе се случи со она хелиумово јадро? Тоа хелиумово јадро ќе проба да ја запали печката, значи ќе проба да го продолжи тој процес на нуклеарна фузија, значи ќе настане една експлозија, која што во астрономијата се нарекува хелиумов блесок. Меѓутоа, самото јадро ја нема доволно онаа критична маса, за да може да го продолжи процесот на нуклеарната фузија. И тука буквално ќе застане све. Значи, од тука, значи, ќе дое до една експлозија и после тоа, после таа експлозија, значи, више се гасне таа печка, нуклеарна печка, и нормално тоа гаснење, мислам, тоа ладење ќе трае со милиони години, и тоа ладење сепак ќе се случи. Значи, и после неколку стотини милиони години, значи, од ова сонце ќе остане една мала групка од снег, ете така би ја нарекле, некаде со димензии од 20-30 километри, која што нема да биде во можност да го продолжи оној процес на нуклеарна фузија и ќе остане, значи, едноставно таа групка на снег, која што во тоа време, хипотетички зборам, значи, сите оние кои што ќе пролетат или кои што ќе ја види преку телескоп, никој пат нема да знае и нема да биде свесен она што ќе биде жалосно, дека таму некогаш постоел живот. И моето последно прашање во 21 часот и 30 минути, упатено до нашиот гостин Милчевски Зоран. Ајде, на крајот на разговор да позборуваме малку и за условите за појавата на живот на некоја од другите планети, на некоја планета надвор од сончевиот систем. Колку е тоа можно? Или сѐ уште само научна фантастика? Не, не, мислам дека не е тоа научна фантастика. Видете вака, еве да направиме една мала статистика. Само во нашава галаксија, значи во Млечниот пат, има некаде околу 400 милијарди звезди. Има некаде од 50 до 60 илјади милијарди на планети, значи кој што е нашава планета. Има негде од 70 до 90 илјади милијарди на сателити, значи кој што е нашава месечина. И сега да земеме не 1%, него 0,001% да е, па на милијарди места има живот. Значи, едноставно Вселената бруи од живот. Во космосот секаде, јас верувам, има живот. Меѓутоа, она што преска го рековте, условите кои што се битни за да се појави живот. Ја уште, ми текнува уште во најрана возраст, мене ме чудело, мислам, пред да навлезам во астрономијата, мене ми било ова прашање некако доста чудно, зашто само овдека на Земја се појавил, да речеме, зашто не се појавил на Венера или на Марс. Меѓутоа, кога се навлегува во астрономијата, работите стануваат многу јасни. Станува, ќе ги земеме нашите први комшии, значи, поблиску до Сонцето е Венера, а подалеку е од нас, нели, е планетата, четвртата планета Марс. Е, сега, на Венера што? На Венера постои еден живот кај што нема шанси да се појави. Овој, постои едни услови кај што нема шанси да се појави живот. Од причина што таму на самиот екватор температурата е близу 500 степени. Значи, планетата Венера е преблиску до Сонцето. Значи, кога би барале некоја планета надвор од Сончевиот систем, би гледале таа планета да не е многу преблиску до Сонцето, за да може, зашто самата температура да не дозволи да се појави живот на. А кога би гледа, еве, ако го погледнеме Марс, Марс е на 227 милиони километри од Земјава, он е, па многу далеку од планетата, од Сонцето. Значи, сончевите зраци таму допираат од многу, се многу послаби и таму самиот процес на да се појави живот се многу потешко, од причина што е многу ладно. Максималната температура на Марс се претпоставува дека е некаде околу 15 степени, тоа околу екваторот, значи една доста ниска температура. Значи, исто така планетата треба да се најде, она која што би постоел живот треба да се најде некаде во средина, како што се има најдено нашава Земја. Еве сега, пример, нашава Земја да била само 5 милиони километри поблиску према ова, према Сонцето, значи не би се јавил живот. Значи, едноставно, исто така се гледа и некоја планета да се појави живот, би требало да не е блиску и многу и од Сонцето и од една друга проста причина, да не биде бомбардирана многу со Икс зраци, значи самите Икс зраци се доста штетни при самата појава на тој живот. И од ред други услови. Пример, еве да земеме планетата Јупитер. Планетата Јупитер многу научници ја сметаат за промашена планета. Значи, она да била два-три пати да имала поголем волумен, таа ќе била Сонце. Меѓутоа, Јупитер доколку би бил Сонце, значи би бил звезда, тогаш е големо прашање дали би се јавил па животот на Земјата. Најголем дел, 90% од научниците сметаат дека не би се јавил, затоа што температурата би била многу поголема. Меѓутоа, што би се случило тогаш? Тогаш па постојат шанси на Марс да се јави живот. Значи, во едни такви услови, затоа што Сонцето таму е многу преслабо, а и Сонцето, сега зборам хипотетички, кое што би доаѓало од Јупитер, значи, таа топлина не би била толку моќна како што е нашето Сонце, значи, на некој начин би овозможило да се јави некаков живот. Значи, повторно кажувам, самата Вселена едноставно бруи од космос, овој бруи од живот, меѓутоа, живот треба да се бара на оние планети кои што не се многу блиску до Сонцето, но и кои што не се многу далеку од Сонцето. Значи, од причина да самите сончеви зраци не бидат ова, и самата планета да не се најде во некој појас на некои космички турбуленции, значи да има да биде, да не биде често бомбардирана од Практично ги земат условите што се соодветни, кои би соодветствувале на нас, на Homo sapiensот и Да, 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 да. Севкупна флора и фауна. Да, меѓутоа, видете, Повисока или пониска температура, веројатно, е можен, Па добро, не да е толку драстично. Не да е толку драстично. Значи, секогаш Но различен однос, не? Да, видете, во волкав голем број на звезди и волкав голем број на планети, сигурно и на други места постојат услови кои што животот си има развиено. Значи, не сме ние овдека едини во Вселената. Значи, многу планети има, многу звезди има, значи и процентот е многу голем за да се појави живот било каде. Само условите треба да се слични нешто као на Земјата. Ајде на крајот малку и да се развеселиме. Зоране, ја знаеш ли она шега за Мојо и за Хасо? Мојо отишол на месечината, се качил горе, а Хасо останал у Сараево. и го побарал на мобилен телефон и му вика: „Мојо, како е горе?“ Вика: „Одлично, многу убаво“ и така натаму. „А де, молим те, има ли горе женски?“ „Па има.“ „Па добро, какви се?“ „Па исто као нашите“, вика, „ама градите им се на грбот.“ „Како бе градите“, вика, вели, „на грбот?“ „Па така“, вика, „на грбот се, одлични се за на игранка.“ Со малку шеговито се раздвојуваме од нашиот гостин, беше во студиото Зоран Милчевски од Османското друштво во Скопје. И со што ја завршувам и оваа рубрика посветена